почитувани гледачи, добра вечер, добре дојдовте во уште едно ново издание на Полн Погодок. Сезона број 6, емисија број 64 од оваа шеста сезона. Се надевам дека сте спремни за добра емисија, со добри информации. Меѓутоа, јас сум вашиот домаќин Игор Александрович, се надевам дека и вие ќе бидете дел од емисијата. Имаме добра причина, тоа е победата на македонската фудбалска репрезентација над Германија. Меѓутоа, ајде нешто подоцна околу тоа. Само кратко ќе кажам, во понеделничката емисија кажав дека тоа е надпревар во победа, пораз и нерешено, дека тоа е надпревар од кој можеме многу да научиме. Без оглед како ќе заврши, се надевам дека и ние како јавност и како обични гледачи можеме да излечеме големи поуки и многу научивме. Резултатот импресивен. Ајде само да ги напоменеме двојките, да подсетиме, се враќа клубскиот фудбал по оваа пауза репрезентативна од две недели, што значи дека во недела ќе се сретнат Шкендија Силекс, Шкупи против Ренова, Македонија Ѓорче Петров, Академија Пандев, Струга Тримлум Беласица, Работнички Борец и Пелистер против Вардар. Табелата Шкенде е прв 53 бодови, Шкупи е втор со 46, Македонија Ѓорче Петров е трета на позиција со 41, четврти е тимот на Струга Тримлум со 34, Работнички Борец имат по 33 бода на петото и шестото место, го делат нели петото место, седмата позиција е за Пелистер, 29 бода, Академија Пандев е осма со 28, Вардар е 9 со 27, Силекс е 10 со 26, Ренова на 11-та позиција со 24 и Беласица е последна со 14 освоени бода. Одиме кратко нели и со второлигашите исток запад да ги напоменеме двојките и табелите. Втора лига исток, Тиквеш против Плачковица, Брегалница против Победа, Кожув против Осогово, Кидго против Росоман и Саса против Слога Виница. Додека во Западот, Скопје ќе се сретне со Тетек, Охрид против Кораби, Лазрими Кадино и Велешта против Дрита. Тоа отприлика се тие нели двојки од клубскиот фудбал кои не очекуваат во сабота и недела, се враќа нели во Европа, во светот, оној клубски фудбал, а она што го одбележи е нели овој квалификациски циклус за светско првенство е токму нашата победа, односно на македонската фудбалска репрезентација против Германија. Она што го кажавме во дуелот со Романија од очај до успех, па пак во очај, нели, па еден добар ритам со Лихтенштајн во второто полувреме. Сите некако работи кои требаше да се случат, се случија со надпреварот против Германија. Ние сме многу силна репрезентација кога имаме еден мотор како што е Ариана Деми, кога фокусирани на дуело да не сгрешат сему Слиу, Барди и Алиоски, додека нели Диамантот Елмас и Горан Пандев царуваат напред пред противничките голови. Да се победи Германија не е едноставно, тоа го знаеме, ни со ние веќе колку години, преку 80 и нешто години, кои што немаат пораз во квалификации. Англија 1-5 и Македонија 1-2. А Деми ми се допадна затоа што во изјавите беше најрезервиран, односно некако најреален ги истакна реалните случувања на теренот кој беа. Меѓутоа, ете, не победува оној кој ќе има 700 паса, победува оној што ќе ги реализира нели своите шанси. За волја на вистината, нас Романија исто така не победи. Имавме и ние, има и романците шанси, меѓутоа тие реализираа повеќе и затоа победија. Но да треба да бирам да ја победам Германија, а да изгубам од Романија, пак би го одбрал истото, затоа што ова отвара еден нов пат. Нашата група станува многу интересна затоа што нели Германија е сега во една позиција каде што и самиот капитен на германската репрезентација Илкај Гундоган кажа дека ова многу ни отежнува работата. Да, се сложувам, меѓутоа
Оно што сакав да го потенцираме, да и ми кажа да не се лажеме, Германија играше цело време, кој знае што ќе беше ако они први поведе или не знам што, меѓутоа дека и тие имаа нивни нели прилики. Како и да е, победата е епска, победата е конечно да се победи една голема репрезентација. Имавме, ако не се лажам, 19 дуели пред овој, 19 дуели против високо рангирани селекции и имавме само 6 реми излечено. Ова е прва победа над една велесила, каде што колку е таа голема, 4-кратен светски првак и 3 пати и европски првак во нели фудбалската игра. Што да се каже за Горан Пандев, не треба него никој да му каже каде му е местото. Тој многу добро знае, веќе 21 година го работи тоа професионално, така да очекувам да им се даде голема премија, најголема што може до сега во фудбалот, затоа што без разлика што ќе направат на овие квалификации, за мене во овие квалификации веќе се победници. Дали ќе завршиме први и ќе се пласираме на светско? Дали ќе играме бараш? Дали ќе завршиме трети или последни? За мене веќе не се важни овие квалификации. Од спортска гледна точка, бидејќи ние успеавме да ја победиме Германија. Секоја чест за селекторот, секоја чест за сите фудбалери и секоја чест за вас од стручниот штаб. Ете, некои мали разлики, отидовте како ограничена делегација по налог на германците да не идат, да нема толку голема делегација и ете колку тоа помирно делуваше на фудбалскиот терен. Некој вам можда имаме гледач, чудно, добро. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Вака се јавува гледачот од Кисела вода, ако ви... Добро. Ако ви текне да се јавив и која поведевме Косово и која поведевме Грузија, го се од Кисела вода се јавува. Добро, повелете. Па не можем да издржам, а да не се јавам по ова феноменална победа. Под импресија. Германија да се победи, тоа е крај, врв. Значи, треба да ни го дадат тој златен петар директно на нас и да завршиме работава. За мене завршија квалификациите, јас кажав. Што и да направат... Не квалификациите, него треба пехарот за светски шампион да го доделат нас, пошто да. Германија 20 години некој не успел да победи, Македонија да победи. Па дајте него пехарот и завршена, не треба светското првенство уопште да си игра. Се сложувам. Мислам да се нашалиме малце. Така си е. Мислам у позитивна смисла да се нашалиме. Така си е. Така си е. Сега ќе навиваме, ја мислам моја прогноза е пак ќе се слушнеме, пошто сум ваш редовен гледач, секој петок ве гледам вашата емисија. Ја мислам дека Катар, пласирани сме сега, да сме здрави и живи. Сега, што викаат, мислам, јас така сум кажал сегде, ние ќе ја тепаме Германија у Дуйсбург, а ќе играме нерешено со Лихтенштајн. Значи, не дај Боже, не дај Боже. Ја мислам дека више сме пласирани у Катар, не знам што да ви кажам. Одлична победа. Превише сум возбуден после, колко е, 3 дена, уште сум возбуден, уште ја гледам утакмитата, ја снимав, кошто имам агента, ја снимав, ја гледам се уште и ностоп доадам од работа, ја пуштам и ја гледам. Уште не можам да поверам дека Германија да се победи. Неверојатно. Тоа е, тоа е, не знам. Тие се наши херои, тие се, не знам. Че ги споредам со... комилите, да речеме, со Гоце Делчев, Јане Сандански, со сите наши, да ги, херой, ги споредил и фудбалериве. Така тоа е историја. Па, така мислам дека моја прогноза ќе биде сега на Европското, негде до четврт финале, ама може и полуфинале да стигне. Дај Боже, тоа знаете што ќе биде. Лудница. Лудница. Па, мислам, сега се слушал со еден мој братучет, му кажав, да ви кажам искрено, играв гол-гол Германија, Македонија, уплати Фливче ми спокара, зашто вика си играм, како си можел да играш? Абе, не играв ја против Македонија. Играв дека Македонија не гол ќе постигне. Да. И не постигне еден, него два. Пошто му од късмете, тако фит постигна два. И повторно снемавме струја. Идеме у програма, така? Добро, почит.
Да, да, ама ако јас ќе им се обратам на гледачите и на гледачот кој... Да, почитувани гледачи, за жал, еве, снемавме струја и се извинувам на почитуваниот гледач, редовен гледач кој не гледа, се извинувам, длабоко се извинувам. Се надевав на една добра емисија и дали продолжуваме режија? Продолжуваме, ете, се враќаме. Гледачот, доколку може, нека се јави пак, ќе го завршиме разговорот. Она што сакав да го кажам. Ние победивме Германија и ова ќе се прераскажува и долго. Селекторот успеа на оние критичари да им ја затвори устата. Јас на пресконференцијата му кажав дека јас сум еден од неговите најголеми критичари, меѓутоа оние фудбалски моменти во тек на тактика и така натаму, меѓутоа што е тоа е. Сето тоа беше добронамерно. Драго ми е да кога ги гледа некојаш емисиите, дали нешто од нешто, нели? Добро, повелете. Па, сеја, извинете, да си го довршим улавите, а пак се јави. Снема струја. Снемавме струја, да. Па не, за вакви добри емисии, за вакви позитивни работи, увек се дешава нешта ваква работа. Снемаме да. Струја. Така е, така се. Работи за нашата држава Македонија, наша телевизија, многу добра телевизија, многу добра спортска емисија, кој може секој гледач, без разлика на политичка припадност, да се каже све што мисли, струја снемаме. Сеја, тоа е тоа. Така си е. Така си е. Тоа се што викаат Божја работа се, како да кажам. Така е. Мислам, ајде да си продужиме ние за нашите што си победија, па да ги гледаме на светско првенство, па. Ау... Најголем мерак која победите Германија, ја мислам, моје мислење дека, па зашто па еден празнув да не го победим? Уф. Па и тие се кој нас од крв и од месо, не се тие машини. Одма растат апетитите, дефинитивно, така си е. Па така е. Ако може, зашто не би бил подобар Пандев од Неймар? Видовме дека можеме, тоа е тоа. Видовме дека можеме. Може ми тоа многу повеќе. Во оваа тешка ситуација ни ги наполнија срцата, што се вика, ова беше вакцина за ова болештија што беше. Така. Ја мислам дека секој прав македонец ќе биде излекуван. Така си е, така си е. И благодарам многу, јас се надам дека ќе се слушнеме пред почетокот на Европското. Нормално. И за време на Европското ќе правите емисии, ќе се слушаме. Секако. Благодарам многу што ме вклучувате ке вас и сум кажал три пати, четири пати, пак ќе кажам една од подобрите спортски мисли, еден од подобрите спортски водители. Оу, благодарам. Благодарам на комплимент. За мене, за другите не знам. Како не благодарам многу да имате пријатна вечер и се на југо. Благодарам. Благодарам на комплименти, благодарам што не следите. Се сложувам, растат апетитите, видовме дека можеме, видовме дека... Кога ете, све е фокусирано да се надигруваш кој да е противник, точно е дека можеме. Не баре или не джабе, нели, Александар Македонски, нели, целиот свет го имал под него, така да знаел како да го направи сето тоа. Зошто ние ете да не можеме со сите да се надпреваруваме на зелениот терен. Играта беше одлична, фантастична, среќата не пратеше. Тоа е многу важно. Тоа до сега го немавме во многу сегменти кога е во поглед а репрезентацијата. Сме имале дуели каде што сме играле добро. Сме паѓале во текот на 90 минути психички. Во текот на тој пат ќе се случи некоја неправда, некоја, нели, имаше. Тоа беше очекувано. Судијата Карашев се изгуби на надпреварот, тоа мораме да го напоменеме, и имаше чист недосуден пенал. Воедно и Тимо Вернер промаши Зицер еден спрема еден промаши од 5 метри, го промаши цел фудбал, го промаши целиот гол. Минута и пол до 2 подоцна, Аријана Деми асистира фантастично, го праќа Рудигер по хрватски специалитети, а Ели Фелмас ја завршува таа акција. Ќе кажам дека Деми е моторот на оваа екипа. Имено пред да почне овој квалификацијски циклус, пред некои си 5 емисии, можда јас ви кажав дека имав гостување на BBC радио и
Мене ме праша од таа страна колегите и водителите и гостите, кај што беше и Рафа Бенитес, кои се тие три клучни играчи кои би можеле да направат нешто повеќе. Кажав дека имаме ние добри фудбалери. Меѓутоа, ако морам да одвојам дека тоа се Панде Фелмас и Адеми. И директно на Рафа Бенитес му кажав да обрне внимание на тој фудбалер. Јас сум сигурен дека го следи и го знае, бидејќи тоа е огромен стратег за Пандев, не треба да се трошат зборови. А Наполи и Гатузо знаат само зашто Елмас не го користат многу повеќе и не го вадат максимумот од него, она што еве селекторот Ангеловски го вади на репрезентативно ниво. Победата е таа, нема што да се збори, можеме само да се сладиме и да не застанеме тука, значи да не летаме. Сите го велат тоа со ладни глави, е сега треба да мислат нели Австрија, Украина и Холандија што како понатака на европско првенство. И ја кажав дека во понеделничката емисија дека ова е надпревар, победата е шлак на сета таа увертира на европско првенство затоа што дали ќе биде победа, пораз или нерешено со Германија, можда е правиот испит на европско првенство. Иако ние ќе бидеме првпат на тоа големо надпреварување, треба да покажуваме вакво лице. Респект, меѓутоа респект во поглед на репрезентацијата до почетокот на свирежот на судијата. Кога ќе свирне, тоа е тоа. 11 на 11, нема изговори. Дали победиле, изгубиле, поминале група, потоа ќе збориме. Меѓутоа, со ваков став, со ваков менталитет, со вакво единство кое се виде, тоа е нешто што не може ниеден да го сруши. Не може ниеден председател на било која федерација, не може никоја политика. Почитувани гледачи, сакам да ви кажам една работа. Значи, тоа што можат фудбалерите за 90 минути да го направат, ниеден политичар во светот не може да го направи за 90 години. Тоа нека е јасно и гласна порака на сите. Меѓутоа, за да функционира све како што треба, тие препокувања кои ги сите напоменуваат на релација, репрезентација и нели управен одбор или фотељаши, се создадени од некакви работи тамо меѓу нив. Јавноста дознава и презентира дека нешто не е како што треба. И јас сметам дека тоа е најголема грешка, еден председател на федерација, да излезе и да каже што му е работа на Горан Пандев. По мене еден од најголемите преседани. Колку тоа звучело на некого смешно, сериозно или несериозно, јас барем така го чувствувам тоа. Е сега, по поразот од Романија, уште во Романија, се огласија од управниот одбор дека за пораз даваат 40.000 евра, нели ете, дека како мотивација, како не знам што и така натаму, и така натаму. Па добро, зошто не се одважат сега и не им даат 400.000 евра за победата со Германија? И зошто не им дадат дополнителни уште 200 до 300.000 евра за 6 бодови во група? И тоа е тоа. Завршивме кај некоја анализа на групата. Ерменија е прва. Значи, Ерменија во таа Лига Д, кога бевме во Лигата на нации, е сама крива што не игра бараш. Бидејќи, нели, имаше кикс со Лихтенштајн. Нас ни се отвори патот тамо, среќата ја искористивме како што треба. Меѓутоа, она што загрижува, Ерменија моментално со три надпревари има три победи. Хуан Капарош е веќе една година селектор на Ерменија и за многу краток период, со скоро 75% истиот ростер на селекцијата на Ерменија, направи чуда. Барсегјан има постигнато 5 голови и е најкорисен за сега на овие први квалификации, ако гледаме по индекс на корисност. Не само по 5 гола, меѓутоа и по начинот на кој нели има пасови, дриблинзи и така натаму, и така натаму. Ќе биде тешка битка, ќе биде супер интересна оваа група и ќе биде супер интересно да завршиме први или не знам што, или да играме пак некој моќен бараш, затоа што пак нели тука предпоставуваме дека Германија се прашува. Знаеме дека Лихтенштајн би требало сите да го победат и знаеме дека Исланд не е веќе оној Исланд кој направи серија од нели светско европско светско првенство, нели таа генерација
која веќе е во залез на кариерата, а нема веќе толку, да речеме, некој полетен младеж, што може да го во овој момент да го продолжи тој нивни пат. Меѓутоа, еве, Исланд покажа дека може, покажуваме и ние дека можеме. По европско, логика на нештата, викаат, нели, и светско првенство. Зошто да не? Фудбалерите имаат таа шанса. Меѓутоа, мора да размислуваме и на онаа тема дека веќе Пандев има 30 и колку, 8-7 години и тој се прашува многу. Ќе продолжи, нема да продолжи. Ако не продолжи, тогаш, нели, сепак концепцијата на играта би била друга. И би личеле како друга репрезентација. И јас тврдам дека ние ќе личиме на супер селекција доколку ги имаме сите фудбалери живи и здрави, нели, а особено доколку се биде во најдобарец со Ариен Адеми. Кој, нели, разбира фудбал, ќе знае што направи на овие квалификации, особено на надпреварот со Германија. Меѓутоа, тој во континуитет веќе игра на супер класа ниво, можам да кажам. Е, сега, европско првенство може многу, може малку. Не треба ништо да не разочарува, затоа што сме ние дебитанти. Исто како што еве сме дебитанти во една група за светско првенство, каде прекосиме многу силно. И завршува на незавршен надпревар, судијата дига, нели, 6 минути крај, требаше можда и тоа да го пуштиме во емисија. Двајца колеги од Англија, од BBC Sport, веќе честитаат, викаат како и да заврши, што и да заврши, вика, ова е неверојатно, вика, што го направивте. И ме драго што, нели, не контактирале за емисија и дека повторно ќе збориме и особено ги интересира една подлабока анализа за надпреварот со Германија. Светот го стресовме, тоа е факт. Светот беше, BBC како кажа, вечерва светот е обоен во црвено и жолта боја, тоа беше така. И колку и да нешто велиме дека е добро, секогаш може подобро. Пандев, секоја чест, селекторе, секоја чест, стручен штаб, секоја чест, фудбалери, од мене честитки. Ја се надевам дека овој пат можете да го продолжите. И една разлика има во ова лидерство на Пандев. Кажа дека треба да веруваме, нели, пред надпреварот во чуда и треба да веруваме во себе за да се направа чуда и зошто да не ја победиме Германија на гостински терен. Тоа се, видете, тоа може да го каже само лидер. Смирен, поминато, толку искуство, толку надпревари, толку победи, толку порази. Тоа е една макотрпна работа кај што верувам дека ни еден член на управен одбор појма нема што значи една таква изјава. Јас извинувам што на тој начин ова некако го презентирам, меѓутоа таа е вистината. Е, сега, онаа разлика, имаме ние председатели, премиери во сите држави и така натаму, и прават од, како да кажам, од граѓаните подчинети. И сега тука имаме ние лидер во фудбалска репрезентација, се вика Горан Пандев. Меѓутоа, разликата помеѓу Горан Пандев и оној политички свет, од целиот свет е што Горан Пандев направи многу лидери во оваа репрезентација. Дали ќе се сложите, да или не, јас сметам дека е така, иако има нека хиерархија по тоа кој треба после да биде капитен, меѓутоа треба да знаеме дека Горан Пандев со неговото лидерство веќе создава и прави многу лидери во оваа генерација на фудбалери. Фонија, имаме гледач? Добро вечер. Добро вечер, сега пак и јас сум, сега малце може сум досаден. Повелете. Пошто гледам емисија, не знам, граѓаниве на нашава држава, на ваква спортска емисија не се јавуват. Не ми е јасно. Се победи Германија. Што рековте вие, светот е обоен, беше обоен у црвено, жолти, малце ме испровоцира, тоа и пак се јави. Ако, слободно. Не разбирате, значи, и сега баш прескако исклучив, си размислив, викам, зашто па да не се крсти една улица, пример Горан Пандев, и да се крсти на другите фудбалери. Така си. А не да ми каже улица Квин, кој е тој Квин? И еме ние наши херои. А да крстете улици, булевари, на така на имиња, да се памта за веки векова. Значи, ова е историска работа, не е мала работа.
Точно. Ја кога видов на дресовите, баш ги гледав на дресовите на германците, имаше 4 звездички, тоа се 4 светски титули. Така е. А кај нас нема ни една. Нема. Значи не е мала работа 4 кратен светски шампион да се победи. Значи, така си е. Треба, мислам, властите да си размислат, чекај да овие се херои наши. Кој што беа кошаркарите, ракометарите на Вардар, значи треба се гордееме со тие луѓе. Апсолутно. Тие се наши луѓе, тие се наши граѓани. Апсолутно. Македонци. Македонија представува. А дај на некој од тие што направи феноменален успех. Така си е. Така е. Не знам дали некој општо во оваа држава гледа оваа спортска емисија и не се јавува. Гледаат меѓутоа, ете, некогаш има повеќе јавувачи, некогаш не. Меѓутоа ќе оставиме простор па ќе видиме. Тоа е тоа. Па се надевам ќе се јави некој друг ќе каже мислење, мислам ја. Се надевам јас. Ја на ваква прекрасна емисија уште би се јавил уште 5 пати, ама да не рече тебе сега. Ќе кажа договорено. Јавува 5 пати го клучува. Не разбирате? Да, да, јасно. Пак ќе кажам, после ваша емисија ќе ја догледам до крај и после пак ќе ја пуштам и пак ќе ја гледам утакмицата. Така си. Пак ќе го гледам цел натпревар. Така си. Ќе пуни срцето. Така си. Поздрав и извинете ако без досаден. Одлично, благодарам, таман си. Благодарам, поздрав, уште еднаш и се слушаме пак. Благодарам, секој е добро. Тоа што го кажав околу лидерството е голема работа да направиш од своите колеги лидери и нели тоа е тоа заедништво кое се создаде, кај што не може никој да остане имун дека тоа не е така. Меѓутоа ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Она што го кажав, еве гледач повторно добро вечер. Јас се волија, се телефонски број. Повелете. Ало? Се слушаме. Ме слушате ли? Да, да, повелете. Прв пат во животот пробав да се јавам, ја звонав во многу пати ја сум добил. Слушам и мислите одлично ја водите. Неки кога ја гледав од наквицата, сакате веројајте, сакате не самка, сајм гледам од тих болет да бе малко патен. И жена ми вика, абе ти да не збуделе, јас толку сум среќен, толку сум радосен, овие децата, многу го рече ти за Пандев, дека за него и да се збори, шо ќе се збори, тоа е легенда наша, и нека остане, трежам сега кога ти зборам, али, што рече за Адеми, исто го мислам ја, јас сум некој бивши футболер од близу Кранг. Не Адеми, не овој Елмас ми е но земјанец некој врата. Па ова е малото што е. Во Шпанија ше игра, рече го како се вика. Барди. Значи, сите чесетки, Барди, не знам, или Алиуски, не знам за кој не кажам. И сите ги знам по име. Сакам да ти честитам, ова друг па сум те гледал, не така интересно за тоа што ова веше не пресе сите во оваа ситуација. Бидете поздравени. Благодарам. Благодарам за емисијата. Така и треба сите да биеме заедно. Без разлика. Нема наши, нема ваши, сите сте тука наши. Поздрав. Браво. Токму така. Се на јубо. Се на јубо да подолжа децата да не радуват сите нас. Благодарам. Благодарам на јувањето. Пријатно. Пријатно. Токму така, нема наши и ваши, само ќе... Е, тренерот не го спомнав. Легенда. Значи, легенда, дете, Алладуме, така треба. Оти има едно правило, извини, може малце ти взема повеќе време, не знам колко е времето. Не може да игра ово или оно, ќе игра ово што треба да игра. Така ли е? Така е. Поздрав, те гледам на телевизору, се не е во пријатно. Поздрав, пријатно. На сите деца успех и шпанателно. Здраво, здраво. Чао, чао. Благодарам, пријатно, токму така. Нема наши и ваши, нема нивни, нема други, нема туѓи. Кресот е на Македонија и играат за Македонија. Ја представуваат Македонија и амбасадори на Македонија. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Да ви кажам, баш ми е мило, што ве добив на телефон. Добро. И ше сакам да прокоментирам некои пред мене што се јавува. Добро. Повелете. Што се јавува. Ние зборувавме, значи кажуваме за македонската
репрезентација, за луѓето ги кажавте играчите на Македонија. Добро. И едно нешто не можам да го заборавам. Тоа е, да речеме, пред година, две години, кога овој Дарко Панчев, добро, како најдобар играч во Македонија и во Поден, да речеме, во тој момент дојде играч Пандер. Така. Со тоа што е, тоа е слично како Елмас. Така. Кога дојде сега. И во едно интервју он рече, он нека оди, нека печи питерки. За Панде. Така. За Панде, тогаш веќе се зборуваше и веќе се кажуваше, да речеме на големо, дека е играч. Дека играч ќе биде исто како овој нашиот сега Елмас. Така, така. Така. Јас ова не можам да го заборувам. Имам вистина таква таква желба и таков мотив да го кажам за тој да чукни главата Панчев. Панчев е ништо. Тој во своја време бил играч. Бил на копачка. Златна копачка, така. Копачка на тоа. Али сега во Македонија е нула. Добро. Нула. И тоа, колку сака нека го кажу. Млади играчи има во Македонија, кои на вистина може и да се покажат и покажуваат веќе дека се јаки играчи и дека ја прават јака Македонија. Така. Добро. И јас може сум досаден, ама ова морам да го кажам, душата ми стои Панчев да рече нека оди, нека печи пиперки. Ве разбрав. И тоа ме сваќате што. Да, ве разбрав сосема, точно. Добро. Нали? Значи, не давајте многу Панчев. Не е Панчев. Млади бе, деца. Така. Добро. Благодарам на јувавање. Секое добро. Имајте пријатна вечер. Ве разбрав што сакате да кажете. Токму по Панчев е Пандев. Останува на младите. Текот на изјавите секогаш некогаш некој ги кажува со вруќа глава, меѓутоа ете, се случуваат нели и грешки во зборови, во размислувања, како што се прават грешки и на фудбалскиот терен. Повторно гледаш, добро вечер. Добро вечер. Повелете. Поздрав до вас, поздрав до емисијата. Ти видам краток. До сега шест што кажавте се служувам апсолутно. Добро. Слободно зборете. Тоа, сакав да кажам само кратко, се сложувам, се веќе на место кажам.
со констатациите што ги имав изнесено? Да, точно, баш така. Благодарам. Благодарам. Ми значи. Само така, продолжете храбро да не се меша други работи така. Благодарам. Благодарам, имајте пријатна вечер. Благодарам. Секоја вуење значи, секоја пофалба и критика на оваа емисија и на мене лично како водител, секако дека значи, затоа што многу пати ќе потенцирам дека оваа емисија е потикната за јавноста и ја третирам исто колку е моја, толку е и ваша. Добро вечер, повелете. Ало, добро вечер, Игор. Здраво. Лупчу на телефон, здраво. Да Лудило. Да те паме Германија. Значи, не е веќе ова сон, значи, јаве. Затоа и снемавме струја. Да. Тоа е тоа. Да им чечетам нашите момчиња, значи, беа стварно перфектни, не израдува ова. Значи, кажам, без смирен пред утакмицата, ама после бев радосен. Ама едно не можеме да се израдуваме како за европско првенство кога се класирахме. А тој пусти кови така да. Не можеше да се излезе на улица, да. Не можеше, да. Иначе ќе беше славе невидено. Ќе беше да, хаос. Не... Македонија, беше... да. Така. Точно. Дали Игор го виде мексиканскиот коментатор што коментираше од мексиканската Лудило. Тоа Лудило. Тоа беше неверојатно. И пази кога кажа Македонија, а лав да име, значи тие луѓе исто како нас фудбалци име во крвта, значи страст. Феноменално. Точно. Много, многу сум радосен да ти кажам. Не знам колку ќе ме држава, сигурно до наредно такво се Арменија. Да, да, да. Е, тоа е само со ладни глави да си победуваме дома. И чекор по чекор. Почат... Да, чекор по чекор и Катар ќе биде близо. Така е, се сложувам. Така е, да. Се сложувам. Дечки ме се супер, се сложувам со тебе што кажа дека имаме неколку изворени играчи. Не, ја бев одушевен од играта на Дарко Велковски, значи. Дечкото изигра феноменална утакмица, па и сите други, супер беа. А... Да не збориме. Сите бевме можда скептици, видовме Ристовски, Штопер, Муслиу, Дарковски како трет либеро во средина. Меѓутоа, ќе се дрзнам да кажам, ова е правиот тим, ова е најакиот тим што можеме да го имаме. Ја се сложувам со тебе, да, апсолутно. Дефинитивно. Појак тим од овој немаме. Немаме, немаме, да. Дечките се супер, значи ги изиграат добро. Еве да го поздравиме Игор Ангеловски. Поздрав. Алазам и на него. Така си. Дечко да врши добра работа. Ама има договор само до крај на јуни, што е... Ја не знам, на овој гам српски хрватски медија ми пишува, дека, па на оваков човек треба да му се даде отворен договор до кога сака да... Ке дојди тоа на ред сега во емисијава, да, точно, ќе каже. Дефинитивно. Да. Значи, човекот заваши таква работа, што до сега не е напред никој ни за 30 години кога сме независна država. Точно. А лав да ми е. А за твоја емисија, значи, Немам зборови за тебе. Супер си, значи, ова твоја емисија е единствена спортска емисија во Македонија. Благодарам. Ја не гледам на друг медиум дека има спортска емисија. Благодарам. Благодарам. Е, така, Игор. Поздрав да си живи. Фала. Да сите на телевизија Сонце ги поздравам. Фала, фала. Фала. Поздрав што следите. Како сега завршив на тоа одважување на управниот одбор на ФФМ, одважете се, дајте им едно 400, 500, 600, 800 и милион евра премија. Искомбинирајте ја како сакате, дајте ми ја на фудбалерите. Ја заслужија и никој не смеа да каже. Од јавност до ова. Ова не се случува секој ден и Германија не се победува секој ден. Она што сакам пред еден прилог да ви пуштам во поглед на самата утакмица која беше со Германија, сакам да кажам за договорот од Игор Ангеловски. Тоа е до послеевропско првенство. Што значи тоа? Сега федерацијата е во толку лоша ситуација стаена и раководството, од толку што сакаа да го променат, јавноста вели од Израел навака, или спекулациите велат од Израел навака. И тоа е некаде во доменот на големата вистина, меѓутоа никогаш нема некој да ја потврди, освен ако не дојде самиот селектор и да каже во емисија, да, од тогаш сакаа да ме променат, не знаат како, не можат како. И што се случува? Доколку му го продолжа договорот на Игор Ангеловски? Што треба? Што веќе ве 3-4 дена не знаат што да прават од Фудбалска федерација? Ќе го признаат дека веќе сакале да го променат. Нека се задржи гледачот на линија да ја завршам мислата. Значи, доколку му го продолжа договорот, гледайте се како се матирани самите себе, се ставени во шахмат позиција, ќе признаат дека сакале да го тргнат, ако му го продолжа договорот. Зошто? Затоа што тие се сомневале и му дадоа само 6 месеци нели договор. Е сега, доколку не му го продолжат, ќе се потврди онаа спекулација дека некој друг мора да дојде на негово место поради X причини. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Повелете.
дам отвилет. Повелете. Честитки за репрезентацијава. Супер беше утакмицата. Се беше во ред. Јас ја имам еден мој предлог, јас ако може да услушните. Слушате? Да, да, повелете слободно. Е, вака сега. Имаме ние триумфална порта, така? Да, имаме. Во Скопје. Е, сега, мој предлог е да се запиши датата 31. Веше. 31.3. Да. 2021. Да. Се запиши дека сме победили Германија. Е, тој е мој предлог. А е триумфална порта. Мислам, тој е триумф невиден. После Браво. 20 години никој не ја поверил Германија дома. Овие квалификации. Мислам, тоа е мој предлог. А сега, дали че го прифати некој или не, не е битно. Браво. Се сложува. Е, тоа е мој предлог. Убав емисија, се ви е убав, ама не си го спомнивте ветувањето вани. И стари, јас ми кажав дека градоначалникот Јовановски нема да дојди, тој е лаш како заед. Да. Дали се сеќавате само? Се сеќавам, да. Не е битно, не е битно. И еле не дојде, така? Не дојде. Дојдеа на вас, фудбалов клуб уништија скрос на нула го направија, е тие. Жала. Ало, та. Жала. Бидете поздравени, улави емисија. Благодарам. Благодарам. Поздрав, прилеп. Уште еден гледаш. Добро вечер. Ало. Повелете во програма сте. Нема реже или има? Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Вака, сакам да им го честитам првен победата на сите македонци. Првен добро. На фудбалерите, па после на нас. Како македонска нација, така? Да, така. И да остане и, мислам, како селектор, господинот Игор Ангелов, кој прочита сега моментално на Фейсбук, дека и сопругата му била заразна од ковид, а тој сепак заменал и се борал за, мислам, сопругата за незиниот живот. И сепак беше он цврст човек, издржа се, мислам, тоа е... Треба и храброст да се виде. Треба, Рецет дефинитивно. Човек. Браво. Да, точно. Пошто и под стрес да видеш со мислите и дома и таму да си, мислам, тоа е сепак треба да си голем човек. Го гледав пресот, ќе ве прекинам кратко, после утакмицата, имаше 2-3 прашања од мене, беше скршен од емоција кога дојде моментот да каже во каква ситуација го водел над преварот. До тогаш никој не знаеше, веројатно знаеле фудбалерите. Беше, можам да кажам, емотивно скршен, што би се рекло. Да, јас сега го моментално прочитав, мислам, пред да се јавам. Так. Тоа, мислам, е те ме трогна. А, мислам дека и сите наши, па дали биде фудбалери за коментари, треба да си добијат и парична награда. Абсолютно. Од нашата држава, пошто абсолютно. Си го заслужува за... Добра, следо тоа е во ред да се даде, како и ние награда, се борат луѓе, да нема тука што. Нормално, нормално. Иначе, немам друго што да кажам, иначе се, мислам, окейство, да победим и на наредните футболски надпревари, тоа би било много, много убаво за нашата држава. Така си. Сите да ја знаат Македонија. Така си. Вистински амбасадори, точно. Да. Добро. Благодарам на јувањето. Благодарам на почита. Благодарам на убавата констатација. Е тоа е тоа што го кажав фудбалерите што можат за 90 минути, ни еден политичар не може за 90 години. Тоа треба да учат нашите деца. Треба да учат, ете, јас напоменав и во некои од минатите емисии. За Горан Пандев, за Златан Ибрахимович, за Новак Джокович, за Балканов. Значи, за спортот што може да направи, што може да спои, што може да представува како едни амбасадори, што може еден човек да направи со спортот. Може многу, како што еден човек може да го промени целиот свет. Еве вака, еден спортист, еден тим, една селекција може да го покори целиот свет. Да, фудбалерите го покорија целиот свет со победата. Режија, дали може да одиме со интер... Гледач има? Нема? Ајде.
Одиме, режија со интересниот прилог, верувам дека ќе им се допадне на гледачите. Со прилог па се враќаме. Втората книга, Само сонцето е постаро од Македонија, од Ѓоргија Ѓорџ Атанасовски, ќе чита. Коментари, соопштенија, реакции, изјави, интервјуа, заложби за одбрана, на името и идентитетот, вечниот копнеш кон татковина. Ако сакате да бидете полн погодок во спортското обложување, тогаш се што треба е да пратите SMS на 145454 и да добиете дневно инфо што сме одбрале за полн погодок или накратко испрати, уплати, доби. За сите други корисни информации за обложувањето и бесплатни типови, повеќе на polnpogodok.com. Онлайн издание со содржини и вести од сите области од Македонија и од диаспората за афирмација на македонските национални вредности во цел свет, секаде каде што живеат луѓе чија етничка и државна припадност ги поврзува со Македонија. Македонско сонце, 18 години, македонски светски магазин. Телевизија Сонце. Единствена. Македонска. Национална.
телевизија. За заштита на македонските национални и стратешки интереси. Македонска империја. Издание на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Дознајте ја вистината за македонската нација. Прочитајте повеќе на www.makedonskosonce.com. Градско такси Сонце. Повикајте не на телефонскиот број 1100 или титнете на 072-25-25-25. Ќе не препознаете по сликите на македонското сонце, Александар и портата Македонија на нашите возила. Нови возила со професионални возачи. Безбеден превоз за вас и вашето семејство. Пристигнете на вашата дестинација со стил. Прашајте за попуст кај вашиот возач. Градско такси Сонце. Повикајте не на телефон 1500. Да, почитувани гледачи, еве сме назад во студиото. А го видовте прилогот, верувам дека ви се допадна. Црвеното фиче од Македонија го победи тенкот на германците. Меѓутоа, јас не знам дали YouTube ќе дозволи тоа да го имам како во саме, нели, која ќе ја постираме емисијата на YouTube, се надевам дека нема да бидеме баниран, ќе видиме Just Cartoons дали ќе го дозволи тоа. Не видов дека има некоја забрана, меѓутоа, како и да е, во случај, ако го нема, да знаете дека е тргнато со одредена причина. Е, сега би се задржал на оној момент договорот на селекторот. Можда ќе се сложите, можда не. Значи, тиквата која ќе, нели, се напукне или која, нели, ќе се расцепи веќе, тешко се враќа во правобитна состојба и тешко се, нели, не можеш да ја залепиш. И тоа е тој сегмент каде што 100% сметам дека сум во право, дека ФФМ самите себе се матираа како раководство, како едни аматери, кои имале друг интерес да дојде друг селектор и доколку му го продолжат договорот, значи, ќе личи тоа, сега ти дадовме 6 месеци, еве ти сеја пример договор на нови 4 години или не знам ја што. Значи, признавање на тоа што дека сакале да го сменат. А ако сака да го сменат, ќе си го задржат нивниот став дека така наумиле, без оглед што се случило, како се случило. Меѓутоа, ете, и селекторот има некоја горе го чува, како и фудбалерите, некоја среќа која го прати, така да што е тука е, направена е штета, јас би рекол, на него, на негово име. И она што го видов после над преварот со Лихтенштајн, тоа го кажав и некаде во минатата емисија, искритикувани, се дрзнува некој да го искритикува Горан Пандев, зошто ја кажал суровата вистина, зошто излегол во јавност да зборува и така натаму, за истите тие сега да кажуваат дека, нели, Горан Пандев е бог и така натаму и сето тоа. Горан Пандев не искочи случајно да разговара. Кога сте го виделе, вие Горан Пандев да збори по емисии. Значи, што мислегол во емисија и како има нешто да каже. Е, сега, јавноста како ќе прифати, институциите како ќе го прифатат сето тоа и како ќе го разберат, тоа е една сосема друга тема каде што треба, нели, институциите да се запрашаат дали ние имаме држава со институции, дали имаме ние држава која се грижи за спортот, за спортските начини, од честност до избор, до ферплей, до како течат сите надпревари кај нас тука. Така да, не би се дрзнал да критикувам нешто што има голема тежина, а таа тежина да се вика Горан Пандев, излага јавно, кажува сурова вистина и после Лихтенштајн пишуваат дека некој се разголел. Имаме гледач, добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете. Голем поздрав најпрвин до вас, вашата телевизија. Благодарам.
што издвоите простор и време да ги споменете овие убави моменти, чин на голема радост и успех, неизмерливо голем успех. Што кај нас така поминува на другите телевизии, воопшто, парем јас сметам, не сум ни видел, малку значај се дава за овој голем успех на нашата репрезентација и на Македонија во целост. Така. Ова што го зборувате со тренерот, со селекторот, чудно би ми било кој би бил некој тој селектор што би дошол сега доколку се случи да Фудбалската федерација на Македонија избере некој друг. Кој е тој кандидат кој може то да го гледа дека е то политички потез и да гледа и да седне на фотелјата на сегашниот селектор тренер, да кажам. Може кратко да ме прекине. Каков човек треба да биде тој? Дали е тоа спортски работник? Дали е тоа човек што ги љуби играчите, што го љуби спортот, што ја љуби топката? Каков човек треба да биде тој? Тибек, Телетабис. Значи, треба да водиме сметка прво од себе. А штетата е веќе направена? Како што селекторот води сметка за оној спој, па вие дали гледате кога они ќе исрчаат на терен, како ви е односот со селекторот? Каква е таа синергија? Таа енергија која што е преточена со поглед се разбираат и фудбалерите и стручниот штаб. И нема никаква негативна енергија. И сега некој од их нивни причини и немање храброст, искрено и јавно да го зборуваат тоа, туку позади параван, она што викаат иза кулиса, седат и они кројат капа сега на македонскиот фудбал. Они го минираат, сакаат да го минираат како Вардар што го минира. Браво. И уште една работа, ова преска малце ја начнавте вие, а јас ќе се вратам на големиот успех на Вардар Ракомет, кога повтор пат ја освои европската титула. И кога требаше ракометарите да се вратат од, не знам кај беше, на аеродром, па од аеродром да дојдат пешки, малте не, низ триумфалната капија и да се сретнеме сите љубители, македонци, ракометари и така натака, да не лупам, три дена се водеше кампања да се омаловажи успехот на ракометарите. Три дена пуштија пува дека има говор на образа помеѓу навијачките групи и три дена платени овие секташи по телевизија изборуваа како ние не треба да ги псуеме едните, другите. Истото сега то преку ова, што го кажавте, Пандев, што му прават финти преку Лихтенштај и тие работи. Значи, то се на луѓе да ја зборуваат вистината и љубовта и да се споделува овој успех, они сега копаат. Копаат како Пандев ќукнал тамо на теренот, му рекол ново е вака, и измислуваат и со будали ќе најдат по социјални мрежи, 200 будали ќе најдат за една карта да се продадат, да идат таму и за значка што ќе им дадат од ФПМ. Тоа се ненормални луѓе. Точно. И уште еднаш ќе викам, кој е тој што ќе дојде да го замени селекторот Ангеловски? Кој е тој да го видам, да искочи да каже, јас сум тој подобрије? Така. Јас имам квалитети подобри, јас сум докажан. Точно. Се сложу. Ете тоа, јас малце овај емотивно и сето тоа, меѓутоа тоа е да биде место со една порака. Да одиме во јуни, во Австрија, да ни овозможат од тука агенциите, што повеќе навивачи наши. Браво, браво, тоа е тоа. Со Македонија, со дреслови, со знамења, да одиме и да пееме и да се радуваме. Тоа е тоа, и тоа е. Ова година ќе биде успешна година за македонскиот фудбал. Браво. Браво. Да одиме и да се радуваме, а не да не пумпат овде со глупости, со секојдневни овие проблеми, пандемија, ово оно. Браво. Разви ментална свет, децата води ги да гледаат фудбал. Браво. Браво. Уште еднашка поздрав. И пак да се слушнеме и да споделиме уште еден успех на Македонија. Дај Боже. Секој е добро. Секој е добро. Благодарам. Точно. Кратко ќе завршам со резиме на последниот гледач. Обврска е сега на секој у државата да го олесни патот да одиме да ги бодриме фудбалерите. Под број 1.
Под број 2, штетата кон Игор Ангеловски, кон селекторот, кон новој тим е направена. Како и ова што го кажа гледачот, кој е тој што сега би се нафатил? Нема таков. Затоа што сега ФФМ е ставен и сами во мат позиција. Ја гледате ли сега од оваа дистанца, од победата со Германија, колкава штета и грешка е направено што му давате само 6 месеци договор на селекторот, кој кажа дека ќе прифатам се што ќе понудите. И дека јавно, тоа е прв пат и тоа е започет, можда требаше порано да го прави тоа и во минатите и во минатиот договор, меѓутоа и ова е започет, затоа што кажа спремен сум да разговараме за сите точки јавно за договорот кој ќе го понуди ФФМ. ФФМ штета направивте, а тешко се исправа како што направивте штета каде што по втор пат се само избравте. Фудбалска Македонија, ви посакувам убав викенд. Ви посакувам да гледаме што повеќе спортски збиднувања. Ме направивте горд и среќен што ете во голем број го искоментиравме успехот со Германија. Сега сум сигурен дека и вас како јавност ве имам позади мене. Меѓутоа јас нема да се ставам дека оваа емисија е само моја, на колегите, на телевизија Сонце. Ова е јавна емисија, значи некој сака јавно да даде простор да разговараме за спорт, за проблеми, успеси и како можеме да дојдеме до решение. Без спинови, без лажни вести, без некого да повредиме или навредиме. Туку да говориме само за вистина, факти и само вистина. Ви благодарам, почитувани гледачи, на вниманието. Се гледаме понеделник 18:30, телевизија Сонце. Само да го поздравам сајтот, бидејќи таму има колеги, а се помагатели на спортската емисија. Во секое време, полнпогодок.ком, спортски информации, се што треба за спортот. Се гледаме во понеделник. Пријатно!